Со завршни зборови на претставниците на Основното јавно обвинителство и одбраната во Основниот суд во Струга заврши судењето против градоначалникот на општина Струга Рамиз Мерко, кој е обвинет за незаконско именување на директори во основните училишта во селата Лабуништа, Радолишта и Подгорци. Судијата Јордан Јованов, што води повеќе предмети против градоначалникот Мерко, рече дека пресудата по овие два предмети ќе биде изречена утре. Станува збор за училиштето во Подгорци, за двајца биле директори, училиштето во Дрнашче и во Радолишта. Посебно се води предметот за браќа Миладиновци, тој предмет го одложив, бидејќи таму треба да се сослуша уште заеднички совети, кои што е наболедување за 11 јули. Јавниот обвинител Џемал Лога во завршниот збор нагласи дека обвинетиот како градоначалник очигледно постапувал спротивно на позитивните законски прописи во повеќе случаи, именувајќи лица кои не ги исполнувале условите за времено именување за директор. Стануваше збор за основното училиште БЦ10 во село Подгорци. Слушате завршните зборови, чекаме одлуката, па ќе иде. Мерко е обвинет дека именувал вршители на должност директори без одлука од училишните одбори, без распишан конкурс и постапувал со негрижа во користењето на своите дискрециони овластувања како градоначалник, со што меѓу другото го нарушил процесот на функционирањето на образовните институции. Сите предмети поврзани со училиштата што се водат против градоначалникот на општина Струга Рамиз Мерко се во завршна фаза.